Борче, студената зима е на прагот. Дали е скапо да се инвестира во енергетски ефикасни објекти? Така, Лидија, како доаѓа зимата, како што рече на прагот, секој прави пресметка на што е најисплатливо да се грее оваа сезона. Секако во опција се дрвата, електричната енергија, централното градско грејење, меѓутоа и комбинирани начини на грејење. Меѓутоа, кај сите овие пресметки, заедничко е објектот. Доколку објектот е енергетски ефикасен, секако пресметките, математиката вели дека овие луѓе ќе трошат, ќе платят помалку за енергија. Меѓутоа, за колку повеќе, за тоа повеќе ќе дознаеме од директорот на Агенцијата за енергетика Александар Дуковски. Добро вечер. Кажете ми, директоре, што вели математиката од терен? Се штеди ли доколку се инвестира во, еве да речеме, добра фасада? Добро вечер. Нормално дека се штеди кога ќе се инвестира во нова фасада, во нови прозори, во изолација на домот. Значи, она што треба граѓаните да го знаат и она што треба граѓаните да го прават е да се потрудат да ги направат сите оние мерки во домовите, сите оние изолации, најдобро што може за да заштедат барем 50% од својата енергија. Така, има ли направено некоја пресметка по квадратура? Да, значи, со секоја класа што се подобрува еден објект, барем за 30% веќе ги имате вие подобрени мерките за грејење. Во еден добро изолиран стан од 60 на квадрати, вашата сметка генерално не би требало да биде повеќе од 1000 денари месечно за потребите за грејење. Така, се врадуваат ли квалитетни материјали кои што нудат поголема изолација во последно време? Во последно време, да, се вградуваат, бидејќи и самите градежници имаат веќе обврска сите згради што ги прават да бидат со класа над C. Значи, секоја зграда што се гради, секој нов објект, во последнава година и сега понатаму, сите ќе бидат се повеќе и повеќе енергетски ефикасни. Оние материјали што сега се вградуваат, како полека оди времето понатака, ќе бидат само по-енергетски ефикасни и по-добри. Така, контролорите се на терен, што вела тие, се користат ли енергетски материјали, се градат ли енергетски ефикасни објекти, какво е нивното искуство терен? Па, досегашните што ги имаме енергетски пасоши доставени до Агенцијата за енергетика покажуваат добар одзив на граѓаните и на градежните фирми во изработка на новите објекти и повеќето се во категорија Б или А, што е, значи, одлична енергетска ефикасност. Веќе доаѓаме до ситуација каде што нашите градби може да се на исто рамниште со добрите европски градби за изолиран простор. Така, почнува ли да се менува менталитетот, луѓето се повеќе да вложуваат во енергетски ефикасни објекти? Да, се повеќе и повеќе и се информираат и кај градежниците, и кај нас, и кај оние енергетски контролори што треба да ги ангажираат за да им дадат совети за подобра изолација на домот. Така да имаме веќе фидбек од граѓаните дека се свесни за енергетската ефикасност, а воедно и се свесни да го подобрат и комфортот на живот во нивните станови. Така, да ви благодарам што бевте гости во Дневникот на Канал 5. А во последно време, кога што слушнавме, во Македонија се градат објекти кои што се енергетски ефикасни и се со висока класа од А и Б, за разлика од минатото кога имавме навистина лоши објекти кои што беа потрошувачи на електрична енергија. Така, Борче, само едно кусо прашање, 1000 денари сметка за електрична енергија месечно, за колкав објект зборуваме, изгледа просто неверојатно да се плати толку ниска цена за сметка. Така, изгледа неверојатно 1000 денари да се плати електрична енергија, меѓутоа ова е за простор, за минимален стан, добро изолиран стан од 30 до 40 квадрати, некоја гарсонира, меѓутоа се над оваа квадратура, секако и сметката е повисока.